Од кочанско видовиште Живко и неговото семејство се селат и живеат во Карбинско Таринци. Овде тој купува ниви и започнува да се занимава со земјоделие. Повеќе од 40 години одгледува тутун. Вели, исплатливо е да се работи, да се произведува, а последните две години добра му е и откупната цена. Токму затоа сади секоја година. Нон-стоп работиме, не сме прекинале. Ние сме дојдени од видовиште кочанско и купи тука њива и тука работи, у пензија и нон-стоп работиме. Главно има сметка у него, кој сака да работи, има. А ние сме 300 куќи тука, само тројца садиме. Другите не садат. Лани да беше 450, сега 500 од кило. Прва класа ќе биде, него не му дават класи, се една класа е. Тоа исплатливо ли е за вас? Да. Абе, чим го работиме, исплаќа се, ако не се исплаќа, нема да работиме. 80-годишниот Живко својата работа ја остава на неговите деца. Вели, ако продолжат да работат и произведуваат, ќе имаат за еден добар живот. Освен тутун, во неговата бавча може да се најде и житарица и бостан. Па имам син, сна, унуци има. Ако сакат, ќе продолжат, а ја више 80 години сум, немам време. Треба да се посади, да се скопа, да нема трава, како нема и трава. Квалитет убав има. Вода? Вода од бушотина вадим. Река нема. Па житарица има. Нешто, 15 декара житарица има. Бостан имам тука во. Успева во овај регион? Е, па успева, ако се вади, многу е суша во лето. Производството на тутун бара многу работа, вели Живко, ама дел од работите се извршуваат и машински.